Здраво и добро дојдовте во новиот вебкаст на Движење Бойкотирам. И за вечерва имаме еден нов гостин, тоа е Никола Джилвиџиев. Уште еден активист на Движење Бойкотирам, скопјанец. Да речеме бойкотираш со стаж, така, уште од времето на Од референдум. од референдумот, така. И сега, јас и Никола малце, пошто да речеме не е гостин туку, е дома на вебкастот на Движењето. Малце различна концепција имаме на оваа емисија и некако ќе почнеме со една нова серија каде што нема да ги третираме дневно политичките теми, туку малце ќе зборуваме за ситуацијата во Македонија и пошироко и за ситуацијата во која што се наоѓа народот во Македонија и регионот во малце поширока политичка смисла, да речам во по-теоретска смисла. Прво би сакал да му дам збор на Никола да се представи. Јас сум тој што рече дека сум Петар, бойкотирам од референдумот. Не е толку тешко да се бойкотира, кога Стево Пендаровски рече не останува вода дома за референдумот, ја отидов дента у кафана, бойкотирав од кафана. Мислам многу едноставно, му реков тогаш на луѓето. Можеш да бидеш у гласачко, да се угушиш, прашина да дишеш, можеш да бидеш на свеж воздух. Можеш да идеш да си ручкаш, да се напиеш, да пиеш кафенце, по љубов, на водно. Концепцијата за оваа емисија е замислена да поразговараме малце за да речеме разликите кои што ги има во разбирањето на луѓето околу поимите патриотизам, национализам, етнонационализам и генерално каква е ситуацијата сега во да речем на терен во Македонија е дека ние објективно ни е нанесена голема неправда и мислам секој со мозок му е јасно дека голема неправда специфично на македонскиот народ му е нанесена. Со мозок и со срце. Така. Многу побитно мозокот регистрира да јас сум навреден, ама кога ќе се јас дека сум на Safari, чекаме екстензијата за Chrome да ја прошириме и на други браузери. Јас кога ја ставив екстензијата за Chrome што ми е на компјутерот на работа, мислам дека си ги средив проблемите со притисокот за наредни 2 години, затоа што кога и да видам Северна, не е тоа со мозок јас го концепирам и притисок те фаќа. Туку без така. Не, нели прак требаше да ставиме. Така. И не е тоа реакција. Првиот период, па дури кога ќе видам она НМК залепиле и сега на регистрациите, и ме фаќа нервозата. Така. Ме фаќа добиваш некој што треба нагони. Види, јас си мислам и дека луѓето кои што да речеме се да речеме на изглед се окей со целата работа затоа што сакат некаков напредок, мислам дека тоа му работи на ист принцип, ама подсвесно. И мислам дека кај нив поголем проблем е. Тоа е пострашна работа. Затоа што го собираш натре како притисокот само се зголема и се зголема. Не, со мозок, да, окей, го концепираш со мозок, ама најмал проблем се стварите што ги концепираш со мозок. Ти ако концепираш со срце, тоа е више тешко се контролира. Мислам, ние сме македонци, ќе чуеш оган да го гори и така. Плаче срцето. Имаме песни, имаме приказни, имаме еве го знамето наше. Тоа не се концепира рационално. Тоа се живее со емоција. Да, и ќе збораме дека да речеме дел од муабетот денес се најава меѓу мене и тебе ќе биде колку од тоа и генетска меморија, да речеме. Не сум сигурен колку има генетска, ама има дефинитивно асоциација уште во детството. Сега дали е генетски, дали е во детството е помалце битно, пошто знаеме дека се пренесува генитивно поради потеклото. Дали е тоа поради припадноста на нашите родители кои што не поучиле сине, ова е знамето македонско, ова е химната македонска, ова е таа песна патриотска, ова е тој јунак наш. Nature versus nurture, тоа е муабето. Пак nature versus nurture и ќе навлеземе малце има една многу интересна концепција според која што nurture is nature, значи негата е природна. Зошто јас сум така негуван?
заради генетиката на татко и мајка мој. Да. Значи гените нивни ги натерале да се однесуваат така, кое што влијае врз моје понашање. Индиректно, ама пак е од генот. Интересно ќе биде да навлеземе во ова чисто во смисла кај што ќе правиме да диференцираме патриотизам и национализам, онака јас како што ги перцепирам разликата. Океј. Само поентата ми беше дека можеме да се сложиме дека затоа што му беше голема историска неправда нанесена специфично на македонскиот народ. Конкретно, да. Значи, затоа сега имаме една ситуација кога она што се вика нишалото, значи како тоа ниша во еден правец, па после се враќа и сега мислам дека некако имаме прекорекција во спортивната страна и сега многу луѓе почнуваат да, значи и гледаме на социјални мрежи и во разговорот на помеѓу луѓето почнуваат да зборат значи треба да сме потврди националисти, треба да станеме етнонационалисти. Добро. Видете албанците, значи тие затоа што се толку конзервативно етнонационалисти, толку се затворени, не смеш ништо да речиш, да речеме многу поконзервативна. Истото може да се рече и за грците. Да, многу поконзервативен етникум се. Јас на пример имам чуено самокритичност од албанци. Имам чуено од албанци, имам чуено самокритичност. Да, ама од грци не. И не само за нивно понашање како етникум, туку и за нивно секојдневност. Значи имам јас да не звучам како тие левицата твитарска, ама јас стварно имам пријатели албанци, што е многу интересна работа кога си самопоуздан у својот национален идентитет. Кој ќе рече, да, јас сум македонец. Да, тоа е добра работа. Да, јас сакам да бидам со македонци. Имаш основа од која што ти можеш стварно да направиш вистински меѓуетнички пријателства. Албанецот, јас тоа го пуштам кај албанците што они поштуваат патриотизам и национализам кај другите народи. Нормално, они се за нивното. Да. И ако им дадеш избор, они ќе отидат и против тебе за да го исполнат нивното. Така. Ама не ти зима за зло што ти си националист. Знајте меѓусебно на што стоите. Јас и 100 пати имам речено дека ние 100 пати повеќе ќе се разбериме со националистите албанци, со патриотите албанци, затоа што тие можат да разберат како ние сме патриоти. А се ние ние во нашите односи со албанци неко стално испраќаме луѓе кои што викаат што ти треба за да завршиме работа и сега тие знаеш како тие гледаат дека тука нема кичма, нема спротив себе немаш, како ти кажам некој што еднакво се секира за неговото, колку тој што се секира за своето. Точно, да. И одма лесно ти е тоа го нона. Значи тука сме во абсурдно. А наспроти тоа немам чуено јас самокритичност од Грк. Може и помалце сум правил муабети со грци. Јас сум од лошите, сум ишол на викенди на одмори у Грчка, сум правил муабети со грци, од нив нема самокритичност. Дури и они, ако речат, брат, ме боли таквото мене за тоа името, се овакваат, он нема да рече ние сме некоректната страна. Он најдоброто што можеш да го добиеш од Грција, ја не се замарам со тоа. Нема да имаш признание, брат, ние сме кретените у муабетов. Од тоа од Грк никад нема да го чуеш. Така. Да, од албанец можеш да го чуеш, Значи поентата е дека затоа што ги гледаме другите етникуми дека има така некако многу локдаун, многу затворена структура. Да. И сега некако некои луѓе почнуваат да го препорачуваат таквото однесување за македонскиот народ. Што ако се прашувам јас, мислам дека тоа е многу несвојствена позиција за македонскиот народ. Значи јас мојата позиција е дека вистинскиот македонизам е во суштина космополитски. Значи, сега може да збораме антиквизација, ноопти ти работи, јас си се рачунам македонец од секогаш. Значи, не се претоварувам со, не знам, историјата или она. Мојата поента е дека ако се гледа, да речеме, однесувањето на македонците низ вековите, значи не само од време на Александар, и во време на Илинденско востание, и време на Втора светска војна, македонците се во принцип луѓе кои што се многу еволуирани во таа смисла. Значи, луѓе кои што од секогаш живееле со другите и од секогаш знаат да живеат со другите. И мислам дека тоа е природната позиција на македонецот, што сега, откако ние се најдовме во средина на луѓе со многу изразито отворена националистичка агенда, што се буквално сите наши соседи. Добре. И сега ние, мислам дека апсолутно погрешен став за македонците, сега ние да се поставиме на тој начин што ќе ги емитираме нив и ќе бидеме еднакво националисти према нив. Значи јас мислам дека македонецот треба да си остани на цивилизацијската придобивка што ја има добиено сам
преку својата еволуција. Значи ние сме еволуирале до нивото кај што да речеме кој што ние го бараме од Европска унија или специфично од Америка. Значи ние знаеме да живееме со луѓето, знаеме да му излеземе во пресрет на луѓето, знаеме да се меѓусебно да се почитуваме со другите народи и култури да речеме. И мислам дека нај погрешната работа што може сега да се случи на македонскиот народ е да завлези во некаков мислам крајно затупен етнонационализам кај што сите други ги прогласува за непријатели. Значи ги генерализира луѓето, не ги гледа како поединци, туку ги гледа како етникуми кои што се непријателски расположени према него. Иако можеби, еве да речеме, им може да се направи аргумент дека тие навистина се непријателски расположени према нас. Не е прашање ние дали ќе ги прогласиме или нема да ги прогласиме. Они више се наши непријатели. Сакаш да кажеш сами се прогласиле? Да. Пош некој ќе рече, да, за танго треба двајца, за војна треба еден. За сега да се направи рецимо тепачка или конфликтно, доволно е ја тебе да ти мавнам бокс. Не се јас ти мавам бокс и ти викаш ја нема тебе да те прогласам за мој непријател. Не се прашуваш. Јас сум више од твој непријател. Ти признал или не? Единото што е во твоја моќ е да одлучиш како ќе изреагираш. Дали... Добро, ама можеш да изреагираш со тоа дека не влегуваш во тепачка, например. Значи, ти си више во тепачка. Дали ќе бидеш 100% натепан, така што нема да се браниш, или ќе тактизираш да не излезеш натепан, по можности да натепаш, со тоа што ќе се браниш. Еве, ако више правиме муабет за тепачка, има студии кои што индицираат дека повишето тепачки деескалираат кога агресорот ќе осети отпор од другата страна, кој ќе осети спротивна волја. Значи, ја знаеме на класичната, дечки, малце млади, малце пијани, се наоѓаат во кафана или во кафичи, шо ме гледаш бе, шо на мајка ти, шо, и ако рече тој вториот шо мајка ти, овој вториот вика, чекај бре, овој нема да ме трпи. Ја да си затна муцкава да се повлечам, дури можам да не изедам бокс. Тоа е балансот на терор. Не мавам боксеви, пошто не ми се јадат боксеви. Она што тоа е едната работа. Втора работа, викаш значи, македонецот сега твојата позиција е дека значи ние сме више почетното салво ние не го направивме, не го направа према нас. Да. И сега имаме избор дали ние ќе ги свиеме шиите како што навија Зоран Заев и компанија да бидеме кучиња нивни, или ќе бидеме вци, ќе земеме да ржеме, ќе касаме, ќе правиме нешто. Вториот му обет е, значи тоа е избор. Секој македонец, ја мислам, може да го направи тој избор. Дали сака да го реши конфликтот, како вика Орвел, најлесниот начин да ја завршиш војната е да изгубиш. А Черчил му звони, ало господине Хитлер, капитулираме. Готово, дојде. Чича, мича, да. нема војна. Да. Што може и ќе било попаметно, пошто Хитлер не барал капитулација од енглезите, ама добро. Историја е тоа више. На тој начин ние ги решивме проблемите. Значи буквално капитулиравме и сега не знам, шета власта, значи окупаторска власт шета и вика, ние ги решивме тешките проблеми. Значи не ги решуваш проблеми затоа што си капитулира. Ги решивме на субоптимален начин, така да се изразам. Ама не може да се збора за решение, затоа што ти значи не е решение ти кога си ја примил позицијата здраво за готово на агресор и готово. Да, вакви ова беше безусловна капитулација. Апсолутно, да. А безусловна капитулација обично потпишуваат земји не што се поразени во војна, туку што се столчени во војна. Значи земји како Германија и Италија во 40 што се соочени со исчезнување буквално. Италија 43-та, Германија и Јапонија во 45-та година. Така. Имаш русите у Берлин, американците у Токио. Му викаат на царот или ќе потпишеш капитулација или уште 10 нуклеарни бомби ќе ти фрлиме. И потпишал царот капитулација. Да. Мене што ми е многу поразително е што немаше ни еден испукан курш. Немаше. Не ни дадоа ни таа шанса, еве, јуначки да се покажеме, па нека пишува македонците изгубиле. Пошто еве сега ќе речеш јапанците изгубија, да, ама
ден денес се кажуваат тие приказни за Иво Джима, островот, за Окинава, за Камиказе пилоти. за камиказе пилотите, за битката сега ја искочи филмот за Мидвеј. Така. Кажи што сакаш за царска Јапонија. Они јуначки се бореле и јуначки изгубиле. И на крај потпишале капитулација кој станало известно дека само така ќе преживеат. А нас не ни се даде ни таа шанса да се покажеме дека ете имало некој бољи. Не, ние бевме продадени без било каква чест. Да, значи ние сме разговарале тука на видеокастот дека со нарушување на демократскиот процес, дека со сите тие работи, значи тоа е окей. Со нарушување на сите процеси, на правниот процес. Еве, јас сум правник. Така. Јас сум зошто не да, многу луѓе ќе речат ова беше не противправно што се деси на 27 април и Северна противправно и све. Ја викам да. Ама џаба ние сега сето тоа да го кажуваме, тоа е јасно и на врапчињата, не треба правник да дојде, не треба професор универзитетски да ти ја каже таа работа, тоа и на врапчињата е јасно. Сега се поставува прашањето што ќе правиме и како можеме ние тоа да го исправиме. Да. Ај сега вака да те прашам. Значи Да се вратиме на главното. Ми беше муабето се ти го постави тоа. Една ствар мене ми се кога спомнуваш македонецот е космополит. Ја мислам, имам една собствена теорија за македонската нација и сега може некој ќе се увреди. Добро. Не се вреѓете, дечки, ова најакадемски го кажувам, без овакво. Мислам дека македонската нација е нецелосна, некомплетна. Добро. Постои процес на етногенеза, преку кој што племенските групи, кластерите на етно-лингвистички и религиски сличности, значи јас и ти културолошки и традиционални. Јас и ти сме слични на извесен начин. Постојат сличности меѓу нас. Тие има и разлики нормално. Ние спаѓаме и двајцата у различни начини да се расчлени човештвото. Двајцата сме мажи. Нас проти жените. Двајцата сме белци, нас проти црнците и жолтите и другите две раси. Индијанците и австралоидите. И двајцата сме македонци, нас проти гркот, нас проти албанецот. Имаме и разлики. Збориме македонски јазик у моментот, меѓутоа и двајцата го ставаме дијалектот под контрола. Јас сум скопјанец, јас сум девармалец. Мојот дијалект е на изумирање, пошто Девармало се пуни дошљаци. Ама тој е лингвистички различен од битолскиот дијалект. И ако го пичиш ти битолскиот и девармалскиот, прашање е дали ние ќе можеме кој што треба да се разбереме. Тие се малце послични, кој што се заебаваме ние Струмица, Навахо, Code Talkers. Нели ги пуштија бомбите од Силванева, Бонева, никој не знаеше што, чекај, што се дешава тука. Што, норвешки. Бев горе, се разбираат они. Ова не знам што е. Значи пак постојат разлики, ја мислам дека постојат и генетски разлики меѓу различните групи на македонци. Јас мислам да се бара генетска чистота во 21 век. Не можеме да бараме, пошто Македонија на пример има 3 главни генетски влијанија. Фактички имаме значи динароидни македонци кои што се од северозападот и малце и накај Охрид иде тоа. Имаш македонци што се медитерански, фенотипски, што се потемни, поимаат големи носеви рецимо. Знаеме како изгледа медитерански народ. Имаш македонци што се фенотипски словени. Имаш североистокот на земјата ради миграции на остроготи во 6 или 5 век, не сум сигурен, или може и 4 да е, и ради Саксони што ги има донесено цар Душан да ги копаат рудниците, има многу присуство на германски гени. Значи, ова е место кај што се мешале народи. Турците оставиле многу назад. Значи сето, ама после сите тие останува. Само последните 200, 300, 400, 500 години милион различни освојувачи народи се измешале тука. Не, види, мора да се вратиме и поназад. Мора да се вратиме и поназад. Ама нема начин да се некако тоа да се
од толку назад некако да се зачува нешто до сегашен момент. Апсолутно Затоа може. што толку многу Слушај, претурбации имало, значи, специфично на овој терен кој ше можеме географска вака. раскрсница. Ако јас сега земам твој примерок од твоја ДНК, дионуклеариби, како и беше Така. тоа гените кај што седат. Така. Можем да ти ја откријам хаплогрупата. Y хромозомна хаплогрупа. Која што, значи, можем да утврдам од која античка популација ти си дојден, си по потекло. Значи, може да се утврди он е од медитеранска цивилизација, од која конкретно? Дали од грците што се доли, дали од по-нордиските кои што спаѓаат и илири и антички македонци? Мојата поинта е тоа дека не сум Можам сигурен можам во да овој откријам момент. Мојата поинта е дека во овој момент не сум сигурен колку е тоа уопште битно, човече. Затоа што во место каде што ниту еден човек нема никакво, значи апсолутно сите генетски, секаков генетски субстрат е во трага кај тој човек. Значи Добре. толку е измешана работата, што апсолутно е безсмислено да се бара некаква генетска да речеме генетско оправдување за човек да може да се нарекува македонец, па макар било од Добро. ова племе или од она племе. Поради вонредната генетска разноликост на македонците, А не- ја мислам дека е побавен и потежок процесот на етногенеза. Ја мислам дека процесот на етногенеза е побавен и потежок, пошто имаме повише разлики меѓу нас. Генетските разлики не се ја прават само разликата меѓу медитерански и словенски фенотип. Ама зошто е Туку битна има етногенезата, зошто е битна генетската димензија затоа тука? што демонстрираат бихевиорални разлики. Разлики у однесувањето. Затоа што ако се навратиме на студиите од Џон Филип Раштон, луѓето, ова се студии обавувани низ целиот западен свет, имаат тенденција да стануваат пријатели, да се зимаат со луѓе и да соработуваат дури и во бизнис од чиста лукративна природа со луѓе кои им се генетски слични. Дури и во такви земји како рецимо Америка, кај што имаш мешање многу поголемо него во Македонија. Ова е све од причина затоа што има нешто во однесувањето на човекот, што кога ќе види друго лице и кога тоа лице личи на неговото, ова му е како сигнал дека не му можеш да му веруваш. Тоа е еден од најголемите проблеми значи во игровната теорија, game theory. Добро, ти викаш малце на подсвесно ниво, значи не се на случува, свесно види, ниво. ние сме на подсвесно ниво многу поинтересни битија него на свесно ниво. Ние и пред да почнеме да снимаме го правевме муаветот, свесно или подсвесно. Кога зборевме за тумосот на навредениот македонец, кој ќе видам северна, на подсвесно ниво тоа почнува. Оган да го гори, ја осеќаме на подсвесно ниво, бисер балкански свет, тоа почнува на подсвесно ниво. Добро, ама тоа е затоа што идентитетот тебе ти е веќе формиран, значи ти си возрастен човек со формиран идентитет. Сега прашањето е колкав дел од тој идентитет од тебе ти доаѓа според генетската етногенеза што ти ја објаснуваш и според чистиот факт дека ти се роди како бебе, табула раса и мајка и татко ти рекоа ти си македонец. Ова е твоето знаме. Немаме Значи ова е табула твојата раза, химна. значи химната и знамето не се производ директно на моите гени. Меѓутоа химната и знамето, зошто овие, а зошто не други? Еве го 16 краци, еве го црвено со жолто, го имаме и нели лавот на Македонија, како по старото знаме што е го имаме знамето на организацијата, црвено со црно. И на Републиката Македонија беше црвено со жолто. Значи истите бои беа, иако не беше истиот символ, така, на СР Македонија. Добро, Зошто тие влијателни бои? околности. Зошто тие, дури и вентилаторот на Грчев. Ете, тоа јас не го сакам, знам. Значи тоа е символ на На репресијата. државата. Не, тоа е символ на грчката репресија. Значи тоа е знаме кое што нас ни беше наметнато. Зошто? Од сите кои што можеа да дизајнираат знаме, зошто толку Мирослав Грчев, човек што е по татко грк, по мајка босанец? Зошто, ако прегледаме СДСМ, ќе најдеме... Че се не влегва во дневна политика. Не зборувам за ова е и дневна, и годишна, и децениска, и вековна Добро, политика. добро. Зошто нема ни еден човек, еве им ги наоѓаат старите твитови во СДСМ што нема или српско или влашко потекло?
Ја мислам, значи ги наоѓаме. не Шекеринска. можам да ги поднесам овие етно поделби. Значи Мирослав Грчев може да биде како се Може вика, ли да директен потомок од Александар Македонски. Значи доволно човекот отвори уста да слушниш две работи што ги кажал. Може Значи ли човек што е потомок? види, Може ли апсолутно човек е што е небитно потомок? неговото потекло, Не, апсолутно. те Значи, прашувам, човекот е таков- ама зошто токму така? Еве, во некој теоретски идеален свет, да, еве физичарите, они кога мерат пневматика, работат со идеален газ. Ама инженерите не работат со идеален газ, пошто идеален газ не постои. Постојат вистински гасови. Постои метан, постои кислород, постои воздух као воздух, компресиран или обичен. И во идеален теоретски свет, рационалистички поставено, еве рецимо директниот чукун внук на 15-та на Александар Македонски, он е сега гркофил и северџан. Ама во реалниот свет ние гледаме дека партијата која што ја донесе Северна во Македонија, тоа е СДСМ, во својата врхушка е диспропорционално влашка, диспропорционално српска. Ма не можам. Значи, И го имаш Зоран Заев, кој што не е чист македонец, да не навлегуваме у неговото. Значи јас мислам дека добро, ајде да почнеме вака. Кој е чист македонец? Чист македонец е нешто што уште не е јасно, бидејќи процесот на етногенеза не е Кој е завршен. чист било шо? Тоа е мојата поинта. Види, не мора мене ти да ми го правиш аргументот дека СДС се апсолутна катастрофа за Македонија, тие се катастрофа од 91 година. Ама Значи се мене поставува ми е јасен тој аргумент. Од- Ама од сега пред разликата 91-ва. е, разликата Од е, 91-ва. Значи, добро, они- разликата е и дали живо- се тие така заради некој таен генетски код кој што тие го носат од своите влашки, српски, не знам какви предци, Апсолутно. или е тоа буквално Грчев е производ на југословенската методика на филтрирање на апсолутни полтрони на високи позиции. Затоа што во Југославија не беше битно ти бре човече да имаш свое ја, да можеш да решаваш проблеми или да можеш не знам како да настапиш. Добре. Битно беше да правиш она што ти е кажано. И зошто не гледаме дека, значи еве ти конкурентна да теорија. се- Конкурентна теорија. Добро. Значи, ти велиш врхушката на СДС е создадена од не знам Не е создадена. Власти Срби не е Не е битно. создадена. Јас викам Е- создадена од како се владачката каста на Југославија. Што без Да. разлика на етничкото потекло, со години беа филтрирани најголемите полтрони према врвот. Најголемите. Значи истото што се случува со пропорционалниот модел сега во Македонија кај партите, не, со не. години беа Голема филтрирани. голема мера, значи југославизмот, јас имам навлезено поприлично длабоко во историјата на југославизмот како не само СФРЈ, туку и Кралска Југославија, предходно идеите за Кралска Југославија. Тоа почнува секогаш било форма на српски империализам. Аха. Империализам. Потекнува од иронично и Хрват го има развиено како идејата, меѓутоа потекнува од марксистичка анализа на србите како најнапреден, има прогресивистичка концепција за историјата и ги гледа србите како најнапреден народ на Балканот и тврди дека е нивно право како најнапреден народ да ги поведат останатите јужни Словени во славната иднина. Ова е, јас го викам, метастаза на една мисла на Фридрих Енгелс, кој што тврди дека национализмот на чесите, на пољаците и на балканските народи, конкретно на хрватите, пошто он зборува за Хабсбуршката монархија во конкретниот пример, е ретрограден и реакционерен, меѓутоа англискиот, германскиот и австријски национализам, бидејќи овде се работи за напредни и развиени индустриализирани земји, е прогресивен и добар по социјалистите, иако не и самиот социјалистички. Значи тоа е мисла на Фридрих Енгелс и се заснова врз тезата дека има понапредни и поназадни народи. А југославистичката идеја ги става србите како центар на балканските народи и идејата за голема Југославија вклучува све не од Вардара до Триглава, туку од Триглава до, како се вика, ќушето на Бугарија. Значи и бугарите ги уклучува.
тука. Драма, Да, се не меѓутоа под капа на Србија. добро, Сега, окей, сите оттаму нека Југославии, Кралство СХС, Кралство Југославија и СФРЈ се сите екстензија на оваа српска не е ни велико српска, туку србо-империјалистичка идеја. Еве така нека биде. Нема проблем од кај иди мотивацијата да се Мотивацијата, да се воспостави, доискажам. да се И воспостави конципира, тоа. Некоја државна власт. Онија конципира оваа идеја. Ги конципира србите како владеачка класа на таа, како се вика, империјална творба. Југославија. И тука како помошници на владеачката класа, односно помошник владеачка класа, веда владеачка класа, се јавуваат од една страна власите, од друга страна евреите, како пазарно доминантни малцинства. Не се ова теории, не се теории на заговор, знаеме дека се пазарно доминантни малцинства, знаеме дека ова е факт. Не вреди да го негирам. Меѓутоа нормално се дешава 41 до 45-та, евреи нема доволно, еден е Моша Пијаде останат, он го има развиено самоуправниот социјализам како ова, што се вика, економска теорија, и е култивирана домашна владеачка класа, кои што се такви полтрони какви што го опишуваш, меѓутоа се диспропорционално срби, каде што има срби како малцинство, и власи каде што има власи како малцинство. Еве конкретно, во Хрватска, во 1990 година 75% од полициските службеници и околу 90% од полициската команда се етнички срби. А како беше демографиката во Хрватска 90 година? Не беа 75% срби. ЈН, армијата е србо-црногорска, скрос инфилтрирана. Збориме и за професионални војници, збориме војни лица, све тоа. Значи, да, вистина е дека полтроните се селектирани, ама полтрони од известна етничка припадност. Јас овој истиот не ги знам овие статистики, мислам ги прифаќам статистиките, не зборам за статистики, зборувам за моделот. За моделот на филтрација е тој, нема само Мојата поента е дека не е ни то толку битно, разбираш? Значи побитната компонента беше ова што ти викам, дека ова што јас го кажам, дека го има тој квалитет на правење она што му се кажува. И мислам дека се контрапродуктивно е сега. Кој има тука кажано? Еве рецимо, ако ние им кажеме така, нема ли они да направат така? Убавината на полтронот е, чим го фатиш за уши, он те слуша, не ти тера инет. А имавме ние проблем, еве, ти си позапознаен со времето на режимот на Груевски, каде што Груевски се бореше против управниот апарат. Имаше уште поголема борба беше на Љупчо Георгиевски против управниот апарат. Што мислиш под управниот апарат? Административниот апарат на државата, полицијата, петтата управа, дури по тие сите работеа против власта на ВМРО ДПМН, кога имаше власт како каква таква македонистичка опција. Еве, јас сум незадоволен од ВМРО, некој ќе рече, јас сум незадоволен од Христијан Мицковски. Јас не бев задоволен ни од Никола Груевски како владееше. Јас мислам дека он им даде превише концесии на албанците и на грците, дека тој целиот мит на антиквизацијата и тврдиот национализам на Груевски не е вистина. Македонците нема никакви, не беше ова национална држава на македонците кога беше Никола Груевски на власт, уште помалце кога беше Љупчо Георгиевски на власт. До тој степен се имаше отпор против власта на ВМРО ДПМН од 98 до 2002, што ни се деси војна, која што не ни беше дозволено да ја добиеме со класични методи, со воени методи, со полициски методи. Току бевме цело време интерно саботирани од оваа петта колона на луѓе. Така. Сега, не вака, мислиш... само да се доискажам, за да продолжиме, сакам да ти ја представам мојата концепција на државата.